Здраво на сите, се надевам дека добро се слушаме. Јас сум Ива. Официјално вака мислам дека можеме да започнеме. Работам како CEO во маркетинг агенцијата Brand Union. Тука сум да ги споделам моите искуства и знања на тема employer branding, каде што малце подетално ќе збориме за тоа како всушност нашите брендови да ги направиме попривлечни и посакувани за нашата целна публика, но во однос на оние кои што сакаме да ги вработиме. Најпрво пред да почнам сакам една голема благодарност за лајката да кажам. Верувам дека знаете кои се и што се лајка, тоа е платформа за регрутирање на IT кадар. На wearlaika.com можете многу повеќе за него да знаете. Во принцип ова е првата од серијал на вебинари кои што понатаму ќе ги развиваме на оваа тема и на тема малце повеќе за регрутација, тоа како дојдете до вистинските кадри за вашите компании. Денешната презентација ќе биде некој beginner level, значи само да се запознаеме со темава, да видиме што е, како и каде можеме да се развиваме, а во иднина се надевам дека има уште многу прилики, многу повеќе и подлабински да навлеземе во оваа тема. Пред да почнеме, само да ви нагласам и да ве замолам, да ви се извинам од старт во Дебар Мала, денес више 2 пати снемуваше струја по долго време, така да ако случајно не снема, имајте предвид дека е веројатно некоја таква ситуација, ама ќе најдеме решение, се надевам дека нема да има и дека ќе биде све како што треба. Мислам дека можеме да почнеме, само да ви нагласам, значи од старт можете да пишувате коментари на YouTube каналот, тука сме да ги читаме, да ви одговараме све што ве интересира. Ако нешто не ви е доволно јасно, ако имате некои прашања, слободно споделете тука. Идејата е баш заеднички да научиме што повеќе можеме од тема. Ќе почнеме најосновно со тоа што е employer branding и како функционира. Значи, како дефиниција или основно ако тргнеме од целото тоа на технички како што би било, тоа е процесот на позиционирање, на промовирање на една компанија како најдобар избор на работодавец за целната група на компанијата. Со поинакви зборови кажано, денес више не можеме да кажеме овој е најдобриот човек во нашата област и само затоа што ние сме сакаме да го добиеме, ние треба да се потрудиме да го добиеме и да го натираме нас да не одбере од целата наша конкуренција. Зошто ни е потребен employer branding? Една едноставна работа, тоа што више не е доволно само да се ширнеме дека имаме многу кул канцеларија, дека изгледаат многу интересно и веќе луѓето да сакаат самите да доаѓаат да се пријавуваат. Потребно е да направиме многу повеќе, потребно е да изградиме култура, да одржуваме таа култура и целата таа култура да знаеме на вистински начин да ја пренесеме надвор, за да можеме и оние луѓе кои што сакаме да ги добиеме, оние потенцијални вработени да не следат, да можат да дознаат која е нашата приказна и да сакаат да станат дел од неа. Малце по-стручно или со малце повеќе факти објаснато истото. Ова е истражување кое што е направено во Америка, меѓутоа многу скоро верувам дека истите резултати можеме кај нас да ги очекуваме. Од ова истражување резултатите кажуваат дека 75% од кандидатите го истражуваат репутацијата на фирмата пред да се пријават за работа. Верувам дека многу од вас се нашле во иста таква ситуација кога некој ќе им спомне некоја компанија да тргнат да изгуглаат, да видат на социјални медиуми што има, на форуми што се зборува за неа, меѓу луѓе да се распрашаат, и тука е оној момент каде што нас не е потребен баш employer branding и да се раскаже јасно и вистински приказната на брендот за сите овие луѓе кои што реално ќе бараат нашата приказна да можат да дојдат до вистинските информации. Така да имајте во предвид дека луѓето не пребаруваат, не е само дека гледаат дека нашата компанија има отворен работен оглас, се пријавуваат и тоа е тоа. Многу е поспротивна ситуацијата. Од друга страна пак имаме 83% кои кажуваат дека employer брендингот игра огромна улога во нивната можност да вработат нови таленти. Значи, овој начин на employer брендинг е и на некој начин поедноставување и убрзување на целиот процес на вработување. Значи, не одиме више по оној стариот принцип каде што во HR не кажуваат имаме оглас кој што треба да се објави, тој оглас се објавува и се промовира. Туку едноставно ова е еден постојан начин на регрутација каде што преку културата на компанијата, преку работите кои што се случуваат, преку проектите кои што се промовираат, ние постојано сме отворени за тоа нов талент да ги следи нашите случувања и да сака да стане дел од нашата компанија. Од друга страна имаме 69% од кандидати кои што воопшто не би прифатиле работа во компанија која што има лоша репутација, иако немаат работа. Значи, идејата е дека сите сакаме да работиме во средина која што за нас е пријатна, во која што ферски убаво се функционира и се имаат соодветни услови.
Така да employer брендингот игра многу голема улога во тоа како луѓето ќе не перцепираат, па дури и во вакви ситуации каде што можда немаат премногу избор, employer брендингот може да ни помогне меѓу тие кои што ќе бидат да биде нашата компанија главниот избор. Сега тука од старт мора да направиме една голема разлика од тоа што е employer брендинг, а што е corporate брендинг. Не се работи за истата работа од неколку аспекти. Првата точка е затоа што е различна публиката на која се обраќаме. Кога зборуваме за corporate брендинг, зборуваме за целата публика која што има нашата компанија во однос на производот кој што го продава. Значи дали тука продаваме услуги луѓето кои што ќе искористат услугата или продаваме производ луѓето кои што сакаат да го купат производот, со corporate брендингот се обраќаме на таа публика, додека со employer брендингот се обраќаме на потенцијални вработени и со еден дел, со еден сегмент и на постојаните во моментот, значи вработени во нашата компанија. Понатаму целите на комуникација. Со employer брендингот нашата цел е да привлечеме што повеќе потенцијал вработени и постојано да ги информираме за случувањата во нашата компанија, за тоа како нашата компанија е подобра од другите, кои се оние unique selling points, каква е различната култура, значи баш онака интерниот начин на функционирање на компанијата треба да излезе надвор, додека во корпоративната комуникација нели се фокусираме на производите, на услугите што ги продаваме, едноставно кон тоа се насочени сите промотивни напори и сите комуникацијски пораки. Бенефитите кои ги промовираме се уште една многу важна работа, затоа што се многу различни. Како corporate брендингот нели пак се фокусираме на тоа што го продаваме, додека во employer брендингот на бенефитите кои што самите вработени ги имаат во компанијата. Тука е многу важно, ќе видите понатаму во презентацијата како се поставуваат тие сите работи, значи да не тргнеме од тоа што сметаме ние дека е бенефит, туку треба многу убаво да истражиме целната група, да се насочиме кон неа што тие сметаат дека се бенефити и врз основа на тоа да ги склопиме овие комуникацијски пораки. Додека corporate брендингот е малце поинако, бидејќи нели доколку самите го креираме нашиот производ, многу сме свесни кои се тие unique selling points, кои се бенефити кои што и требаат на целна публика и во многу поинаква насока ги комуницираме. Каналите кои ги комуницираме делумно се поклопуваат, меѓутоа има и некои разлики. Например, employer брендингот не е до толку дека мора да оди на оние ATL канали, значи да биде на телевизии, на билборди, цела таква комуникација, иако ќе ви покажам примери дека дури и до таму се оди. Во employer брендингот повеќе фокусот може да се стави на социјалните медиуми, на вебсајтот, на сајтовите кои што се за вработување во компанијата или пеџовите кои што се за вработување, значи пак правиме некоја комбинација на HR и на промовирање. Контролата над пораките тука е многу специфична, бидејќи кај корпоративното брендирање, односно кај корпоративните пораки, тука можеме многу повеќе да ги дефинираме како ќе излезат сите тие информации кои што за нашите производи, додека овде како имаме еден-двајца незадоволни вработени кои што искочиле од компанијата, многу повеќе може да имаат влијание над пораките кои што ние ги испраќаме. Така да тука има уште едно дополнително ниво кое што мораме секогаш да го имаме во предвид кога склопуваме таа employer брендинг комуникација, за да можеме да бидеме сигурни дека нема да се јават луѓе кои што ќе имаат одма негативни коментари или контра на тоа што самите го кажуваме. И уште една многу важна работа е развој на employer value proposition. Значи, тука на некој начин потребно да се најде спојка на тоа што е интересно за потенцијалните вработени и што е интересно за потенцијалните купувачи на нашите производи. На некој начин се наоѓа некоја средина, бидејќи тоа е корот на тоа што го содржи нашата фирма. Значи, некој бренд DNA од кој што излегуваат вредностите на самата фирма и на една страна се насочуваат кон вработените, на друга страна се насочуваат кон потрошувачите на нашиот крајен производ. Зошто ова не е важно тука, бидејќи овие пораки мораат да бидат усогласени. Колку јас да ви зборам дека employer брендинг и corporate брендинг се две различни работи, сепак бидејќи искачаат од една иста компанија, треба да носат една иста срж, една иста приказна, треба да бидат на некој начин усогласени едни со други помеѓу себе. Така да треба сржта или бренд DNA да биде опфатено и во employer value proposition и во customer value proposition. Ќе ви покажам понатаму во презентацијата исто така како може да го склопите и самите вашиот employer value proposition. Идејата е дека значи разликата главна помеѓу employer брендинг и corporate брендинг е самата публика на која се обраќаме и пораките кои што ги креираме дека се за наши потенцијални вработени или за луѓе кои што не сакаме да ги освоиме еден ден да работат во нашата компанија, додека во корпоративната комуникација фокусот е повеќе на онаа крајна публика која што треба да биде потрошувач на нашиот производ или на нашата услуга. Мислам дека доволно е јасна разликата.
Сега тука е делот каде што се решава кој е одговорен за employer брендингот. Ако ги следевте внимателно претходните слайдови, спомнува и HR, и комуникација, и маркетинг. Идејата е дека идеално employer брендинг се комуницира во една поголема компанија помеѓу PR секторот, маркетинг секторот и HR секторот. Значи, секој доколку ги поврза своите одговорности во вистинска насока, во заедничка насока, тогаш можеме да имаме многу успешен employer брендинг и една иста порака која што се пренесува на секој комуникацијски канал кон секоја публика соодветно. На овој слайд може да видите кои фактори треба да се земат во предвид при интерна и екстерна комуникација. Сега, во принцип, тука се зависи од тоа како е поделена компанијата, дали има воопшто HR сектор, дали има воопшто PR сектор, меѓутоа потребно е да се внимава на екстерно и интерно брендирање. Кога збориме за екстерно брендирање, зборуваме првично во однос на рекрутмент, значи како се спроведува рекрутација за нови вработени, а потоа и оние пропратни делови како градење на репутација, кој што е многу важно за самиот бренд и влијае директно врз самиот рекрутмент, визуелното присуство да биде усогласено, да биде поврзано целата комуникација, да биде препознатлива, исто така конзистентни пораки. Значи, сите овие работи го дополнуваат од левата страна кога следите слайдот, го дополнуваат тој процес на рекрутмент кој што е одговорен за некој екстерен бренд имидж, кој што вообичаено би требало да биде дел од врските на маркетинг и на PR тимот. Од другата страна, пак од десната страна, имаме што е потребно во однос на employer брендинг да се прави за засилување на интерниот бренд имидж. Тука зборуваме за ретенција на вработените, тука зборуваме за активирање на вработените, за нивна продуктивност, за зголемување на нивната продуктивност. А сето тоа влијае од една страна на корпоративната култура, на креање на адвокати на брендот и на интерната комуникација. Многу често во големите фирми се случува маркетинг и HR секторот да се тие кои што се во тек со сите информации, а другиве сектори да не ни знаат дека некои работи се случуваат. Со помош на employer брендинг и со редовно апдейтирање на сите информации, на сите активности кои се случуваат, се помага и останатите сектори да бидат информирани, да може да зборуваат за се што се случува во компанијата, не само нивните зададени обврски. Така да комплексна работа која што бара многу координација, меѓутоа доколку се спроведе како што треба, доколку има усогласеност, може да донесе стварно многу убави резултати. Сега би зборувале за тоа кој е процесот на развој на employer брендинг. Значи, ако до сега го немате спроведено во вашата компанија, што е тоа или кои се чекорите кои што треба да ги превземете за да почнете да го развивате. Затоа ви спомнав на старт дека ова е една basic варијанта, бидејќи ова е баш основата од каде треба да се тргне, за да можете понатаму од утре да го градите вашиот бренд. Првиот чекор, главен, е направете анализа на вашиот бренд и како е тој перцепиран. Развијте ги целните персони, значи на некој начин да дефинираме подетално таргет групата на потенцијални вработени, да го поставиме EVP, значи Employee Value Proposition, дефинирање на Employee Journey Map, односно кој е процесот низ кој што поминува вработениот пред и за време на вработување или додека работи во нашата компанија, и последниот дел е промотивниот дел, како може да се искомуницираат сите овие работи кои веќе ги дефинираме, како треба да се тера понатаму employer брендингот. Сега ќе посветиме повеќе внимание малку на првите 4 чекори и ќе ви покажам неколку примери како фирмите во светот комуницираат, чисто да добиете идеја до каде може да се оди и како може да се прават сите овие работи. Првиот чекор е анализата на брендот и тука мора да бидете сурово искрени за вашата компанија, заради тоа и не го оставив само вие самите да седнете да направите својата анализа заедно со колегите со кои што цело време зборувате за вашата компанија или се вложувате, туку идејата е да се направат малце поопширни истражувања и поопширни анкети, за да може да добиете и малку поинаква перспектива, значи не само од маркетинг, PR или HR секторот, туку и од самите вработени или потенцијалните вработени. Прва работа што може да се направи се интерни анкети на веќе постоечките вработени во компанијата. Значи тука може да се разговара за условите за работење, за височината на платите, односно финансиите што ги добиваат, дополнителните бенефити. Идејата е да добивате нивна перспектива од тоа како тие се задоволни од работите. Можеби вие сметате дека е супер идеја да се стави фудбалче во заедничката просторија, на нив повеќе би им одговарало да одат на еден тим билдинг месечно. Така да идејата е да добиете перспективата на вработените, да ги добиете нивните мислења и врз основа на тоа потоа да ги споредите со вашите замисли тоа како треба интерно да се функционира и да почнете да градите малку по малку брендот.
Друга работа која што може да се направи се анкети при екзит интервјуа. Тука колку може да се добијат информации во однос на тоа причините за заменување, за изборот на друго работно место, па дури и доколку кандидатите не се спремни нели да го направат тоа, можете и сами да направите ресерч од типот на во кои компании решиле да заминат или да зашто искачуваат од вашата фирма, што добиваат повеќе во тие други компании, да добиете представа што е тоа што на вашиот бренд му манјка и што е на тоа кон што треба да се фокусирате понатаму. Уште еден простор каде може тоа да се направат овие анкети се на луѓето кои што се пријавуваат за интервју кај вас. Тоа е доста голем и значаен момент во целиот овој employer branding, бидејќи тоа е некоја прва директна контакт точка на вашиот бренд и на потенцијалните кандидати. Дури некој што можеби ве истражил и дознал нешто малку повеќе за вас, на самото интервју го добива првиот директен впечаток за компанијата. Така да тука може да направите прашалник кој што ќе се однесува на процесот за пријавување на интервју, дали е доволно јасен, дали е доволно едноставен, дали имале проблеми на некој одредено поле, понатаму како самото интервју се одвива, дали сметаат дека е соодветно, перцепција за компанијата при интервјуто, дали, значи буквално од најситните моменти кога влегле во компанијата, дали ги поздравиле на врата и им рекле ве молиме почекајте тука или никој не ги рецкал уопште што прават и се стојашкале низ целата просторија за да можат да стасаат на време за интервју. И самиот процес на известување кој што е уште еден многу важен фактор на тоа како биле известени, дали се примени или не се примени во компанијата. Значи, ова се намерно оставено на розова позадина слайдов за да не ги гледаме со розови очила сите овие работи. Потребно е да бидеме многу реални кога се прави оваа анализа, бидејќи ова е основата на тоа што понатаму ќе се комуницира. Ако ние мислиме дека имаме идеални услови за работење и нашите вработени имаат топ плати, а двата најголеми конкуренти нудат многу подобра ситуација, тогаш ние сме во минус, бидејќи ние имаме некоја нереална перцепција и ние ќе комуницираме во иднина на начин кој што не е соодветен. Така да, колку да биде страшно и можда боли на почеток, направете ги овие анкети, може да бидат само разговори обични, може да им пратите онлайн прашалници, на лице место да се пополнуваат прашалници на интервјуата, ама идејата е да добивате од самите луѓе информации за да може потоа врз основа на тоа добиете некаква представа за вашиот бренд и како тоа е перцепиран. Следниот чекор во развојот на employer брендингот е развој на персона. Тука зборуваме за тоа која е идеалната личност да работи во нашата компанија. Значи, повторно и тука треба да бидеме многу реални, треба да има многу голема координација помеѓу HR тимот и project менаџерите, односно тим лидовите, луѓето кои што за чии што тимови се бараат луѓе. Една многу интересна тактика во маркетингот е развој на бар персоните, меѓутоа исто тука сосема соодветно да се направи и такви employee персони, каде што буквално се закреираме слика за тоа која е идеалната личност која што сакаме кај нас да работи. Ова е само еден пример за персона кој што е доста скратен тука за да не одзем премногу време, може да оди многу пошироко. Например, го имаме Горан, кој што има 29 години. Можда малку смешно ќе ви изгледа вака, меѓутоа многу е важно да му дадеме име, да му дадеме возраст, да најдеме слика од нет како се го замислуваме дека изгледа, бидејќи понатаму во комуникацијата, кога ќе треба да скупуваме пораки, многу е полесно кога пред очи ќе имаме вистински лик и ќе си имаме замислено со кого разговараме, отколку да викаме на мажи 29 години кои што живеат во Битола. Така да идејата е дајте му име, поставете возраста од прилика за тоа колкава возраст се тие кандидати со кои што функционирате. Замислете си каде може да работи во моментот или на што е посветен моментот. Во ситуацијава тука Горан работи во IT фирма, mid-level developer, во моментот е посветен на кариерата, така да не развива семејство и сега тука се прават што повеќе информации даваме за тоа како тој може да се информира, како користи социјални медиуми, кои се негови likes, dislikes. Можеме да наведеме работи кои што го мотивираат, што го демотивираат. Идејата е баш да се замислите една личност како би функционирала, која што е дел од таа целна публика. Например, ако тргнеме за начинот на кој што он се информира, тука можеме некој стереотип да извадиме дека поминува многу време на Reddit, од локални сајтови чита TimeMac, сака да следи блогови за филм, за музика, член на неколку локални групи за IT заедницата, меѓутоа често чита, не постира, постојано активен на Facebook Messenger со најдобрите другари,
Сите овие информации на некој начин се формираат врз основа на стереотипи или некое наше поголемо знаење за таа целна група што имаме, меѓутоа битно е да се постават прво како замисла за самата персона, а понатаму и да се истестираат. Истото можеме да го направиме и во однос на користењето на социјалните медиуми како канали кои што понатаму ќе се користат за employer branding. Значи свесни сме дека тоа е tech savvy, дека има профил на Facebook, меѓутоа многу време поминува на Twitter, често споделува линкови до интересни статии, ама дава и некои негови коментари, значи сака да се постави малце како експерт, споделува новости од IT индустријата, фан е на Apple, сака да биде Стив Џобс, така да све што е поврзано со Apple за него е хит. Ама и умеѓу време чита некои смешни страници од типот на Славорум. Значи кога ќе прочитате овој опис, потребно е баш да може кој да реши во тој момент да ја креира комуникацијата со социјалните медиуми, да добие слика со каков човек комуницира. Овие персони се многу важни поради тоа што нели во employer брендингот ќе бидат инволвирани луѓе од различни позадини, од например од HR, од PR, од маркетинг тимовите. Идејата е сите да бидат фокусирани на една иста работа, на една иста личност и да биде целата комуникација фокусирана и насочена точно кон нив. Така да, пак ќе ви кажам, ова е една многу скратена верзија. На следниот слайд имаме насоки што е тоа што би требало да се доразвие за да може да добиете една комплетна персона. Значи, пак ќе ви нагласам име, возраст, ставете се чисто да ви биде полесно дека правите комуникација за Горан што има 29 години. Семејниот статус е важен во однос на тоа, например, колку време е спремен да поминува на работа или дали ќе се брза после работа, каде работи во моментот, кои примања има, ќе ви одговорат на прашањето колкава плата вие треба да дефинирате, дали треба тоа нешто да биде повисоко од просекот кој што го знаете, во која фирма работи, значи кои се бенефитите која таа фирма ги нуди, за да можете вие некој апгрейд да направите во нив. Понатаму, за да можеме да се огледаме како тој се информира и каде треба да го таргетираме, за да можеме да искомуницираме со него, треба да ги поставиме неговите интереси, значи што чита, што слуша, што гледа, каде се информира, со кој тон комуницира онлайн, дали е влабав и сака да се зеза и се пишува на брендови или е многу официјален и се ги пази зборовите и не така многу лесно влеза во контакт со било кој бренд онлайн. Како се го повременува времето онлайн, каде се информира, како се информира и како се одлучува да купи, кој му влијае на одлуката или во нашата ситуација било и како се одлучува да стане дел од некоја компанија и кој влијае на таа одлука. Значи идејата е доколку се ги одговорите сите овие прашања, вие ќе добиете некоја општа слика за тоа како би изгледала таргет персоната. Сега за секој оглас, за секој тип на работно место ќе имате различна таргет персона врз основа на тоа нели кои се луѓето кои што стојат зад нив. Убаво е да се ги направите тие персони од старт колку што можете повеќе да ги имате спремни и на годишно ниво да се ги ревидирате. Значи во зависност од тоа како се менуваат обврските, како се менува лајфстилот на овие луѓе, тоа да се прилагодува, за да можете секогаш да бидете во тек кои се информациите што нив ги интересираат, каде можете да ги најдете и како можете да им придете. Може би личи малце на подолг процес и е развојот нова, меѓутоа може да биде многу корисен во иднина доколку си го направите, бидете спремни. Уште едно само нешто многу важна работа да спомнам околу персоните, кога ќе ги направите, кога ќе ги изготвите, понатаму тестирајте ги. Значи, разговарате со луѓе кои што се со слична позадина, разговарате со вашите вработени, проверете дали тоа што го имате поставено се поклопува со замислата која што сакате да го добиете, бидејќи исто како што претходната ситуација нели за анализата на самиот бренд ни е потребна потврда за тоа дека нашата замисла е таа вистинската, исто и тука мораме да бидеме сигурни дека на вистинските луѓе ќе им се обраќаме на вистински начин. Така да не заборавајте да тестирате и да проверите пред да започнете било каква комуникација понатаму. Следниот чекор е поставување на Employee Value Proposition. Тоа е дефиниција на некој начин, дефинирање на тоа каква уникатна вредност можеме ние како компанија да ја понудиме на целната група на вработени кои што сакаме да ја добиеме. Значи, идејата е како што имаме Unique Selling Proposition, така имаме Employee Value Proposition, односно што е тоа што нас не издвојува целата конкуренција, што е тоа што нас не прави посебни и што е тоа што ќе направи да ние бидеме посакувани компании за нашите кандидати. И ова е уште еден процес кој што треба време да се дефинира и да се одвои во компаниите. Чисто како неколку примери како големите компании тоа комуницираат. Например, HubSpot, value propositionот за потенцијалните вработени е "We're building a company people love",
a company that will stand the test of time, so invest in our people and optimize for your long-term happiness. Значи, овдека може да видите дека HubSpot имаат за цел комплетно да им покажат дека се фокусирани на луѓето. Комплетно дека им посветуваат многу време, дека сакаат тие да растат и дека сакаат тие долгорочно да останат тука. Значи, колку е да е кратка и општа реченицата, сепак покажува главниот фокус, а тоа е дека луѓето, значи не е најновите тек работи, не знам да се биде пред сите во конкуренцијата, туку едноставно сакаме луѓето кои што работат кај нас да бидат среќни на долг рок. Од друга страна го имаме Google кој што кажува do cool things that matter. Сега добро, Google ја има таа предност која што сепак за Google сите знаат која е што е компанијата, меѓутоа пак кажува дека целта за нивните вработени, тоа што потенцијалните вработени може да го добијат во Google, е да прават работи кои што се cool, кои што веројатно не постојат се уште на светот, и работи кои што имаат некоја вредност и кои што имаат некое значење. Така да повторно имаме јасна слика за тоа како Google очекува од вработените да се однесуваат и што Google очекува, што Google им нуди всушност на тие кои што размислуваат да работат таму. Во друга страна ги имаме L'Oreal кои што викаат Lead the future of beauty. When you love your work and the people you work with, amazing things can happen. Значи тука имаме комбинација од претходните две. Прво што кажуваат дека они се иноватори, дека го водат патот во светот на убавината, меѓутоа од друга страна нагласуваат дека е потребно да се има убава работна средина, да се сакаат луѓето со кои што се работи, дека заеднички може да се направат убави работи, така дека се цени teamwork, тимската работа и заедништвото помеѓу нив. Nike, нивниот EVP е We lead, we invent, we deliver, we use the power of sport to move the world. Значи тука повторно се насочуваме кон тоа колку они се иноватори, колку сакаат да водат на пазарот, и едноставно многу јасно се прикажува фокусот на самите компании преку овие реченици. Верувам дека и сите што слушате имате веќе идеја кон што тие се стремат и што сакаат да постигнат. Само со тоа што ги читате овие реченици, без да треба да следите нешто повеќе од нивната комуникација онлайн или да читате нивни блог постови. Така да идејата на овие EVP се баш да се дефинирате со една со две реченици максимум што е тоа што сакате потенцијалните и постојните вработени да знаат за вашата компанија, како сакаат да се чувствуваат и кон што сакате да се стремат. Има повеќе фактори кои што може да влијаат и кои што може да ги дефинирате во вашиот employee value proposition, значи ова се насоки кои што може да ви помогнат што да ставите во таа реченица, на што да се насочите. Например, во однос на луѓето може да се фокусирате на какви се social dynamics, значи какви се односите помеѓу вработените, дали тие се блиски, дали соработуваат, дали се на другарска база сите односи, или имаме лидери кои што се препознавани по тоа што се лидери. Во однос на напредок во фирмата, значи плановите за раст, можностите кои што ги нудат, како ние им даваме тренинзи, обуки на вработените. Во зависност од тоа на што е фокусирана вашата фирма, може да одберете делови од овие точки кои што тука се поставени и врз основа на тоа да го поставите вашиот employee value proposition. Во однос на работата, значи ова се фактори кои што може да влијаат, на која локација се работи, колку разновидност се нуди во самата работа, дали се прави работа која што има некој поголем импакт врз општеството или врз околината во која што се работи, кои се предизвиците, дали ќе имаат голема автономија, дали ќе можат сами да смислуваат, да работат на нешто. Значи повторно врз основа на тоа како компанијата функционира, која е нашата целна група, знаеме на што точно да се фокусираме. Може да се нагласат наградите и бенефитите, во нашава средина верувам дека тоа е голем плюс, без разлика дали тие се монетарни награди или нешто друго кое што им се дава како бенефит на вработените, и поврзувањето, значи дали препознавањето на некој начин да кажеме, ако веќе имаме бренд кој што е многу добро познат, ако имаме производ кој што е многу добро познат, самото работење таму може да биде престиж, така да и вашиот EVP, доколку сте во компанија која што е дојдена баш до тоа ниво, може да се фокусира и само на тој престиж. Значи, ќе имате, верувам, презентацијата и онлайн, земете ги овие 5 точки во предвид и врз основа на нив пробајте да склопите една од две реченици кои што баш ќе дадат суштината на вашата компанија и суштината на тоа како вие функционирате. Ќе видите дека понатаму во целата employee branding комуникација многу може да ви помогне да ќе имате точно точките каде треба да се насочите и приказните кои што треба да ги развивате. Во однос на тоа, например, ако сакаме да прикажеме дека, не знам, луѓето во нашите компании се многу блиски, тоа ви дава насока дека вие можете да ги раскажувате нивните приказни на
социјалните медиуми, дека тие можат да ги водат социјалните медиуми, не знам, слики од тимбилдинзи, од дружења. Од друга страна, ако сакате да например, да се фокусирате на работата која што правите или на предизвиците, можете да добивате, да споделувате информации за тоа какви предизвици имаат, што ново учат од секој предизвик, колку е различна целата средина во која што се работи, секој нов проект дека носи нова приказна, така да идејата е дека кога изберете вистинските точки за вашата компанија, приказната понатаму на employer брендингот многу лесно сама ќе ви се разврзува, бидејќи контентот сам ќе се генерира, штом компанијата вистински така функционира. Така да чувајте си го во слайд, направете скриншот или нешто такво и пробајте врз основа на овие главни точки да го развиете и вашиот EVP. Како треба да изгледа? Од принцип, средината треба да биде од она што нашата компанија сака и што талентот кој што сакаме да го добиеме сака. Тука негде на средината треба да се среден да се направи тој employee value proposition. Тоа што е многу важно е дека мора да бидеме уверливи и релевантни. Значи, на талентот кој што сакаме да го освоиме, мораме да му ги дадеме информациите кои што го интересираат. Ако ние зборуваме за некоја тема која што е тотално надвор од нивните полиња на интерес, нема потреба воопшто да си го трошиме и нашето и нивното време. Треба да биде дистинктивен, значи не треба да се поклопува со сите на нашите конкуренти, едноставно треба да кажеме зошто ние сме поразлични и зошто баш нашиот бренд треба да го одберат, како ние се издвојуваме од многуте конкурентски компании кои што го работат истото. Треба да биде мотивирачки, за да им даде и малку мотивација доколку сакаат да го сменат постоечкото работно место. И најважно од се мора да биде вистинит. И пред малку го спомнав тоа, тука е многу лесно да се рашират негативни информации, дали вистините, дали невистините за компаниите, бидејќи сите имаме брз проток на таленти, редовно доаѓаат луѓе, си одат луѓе и секој од нив си има некоја своја приказна и некоја своја перспектива за тоа како функционира компанијата. Битно е преку нашата employer branding стратегија ние да се докажеме вистинската приказна, меѓутоа не смееме па да се ставиме на удар и да кажеме нешто што е комплетно различно од тоа што реално се случува и понатаму да бидеме само таргет на негативни коментари и да си го уништиме тоа нешто што го има нашата репутација. Така да колку и да е ситна некоја работа која што не издвојува, колку и да не е, многу импозантно или важно целото тоа што да прави нашата компанија уникатна, сепак фокусирате се на тоа, раскажете таа приказна, ќе ги најдете луѓето кои што таа приказна ќе им одговара. Тоа што на кратко треба да го раскаже тој employee value proposition е всушност пошто сакаме потенцијалните вработени да го препознаваат нашиот бренд. Значи идејата е дека треба во една-две реченици да кажеме по нешто што ќе кажат лајка се IT рекрутмент фирмата или не знам, Brainstar се фирмата за едукација. Идејата е дека на кратко ќе знаат што работиме, зошто го работиме тоа и какви се условите во кои што се работи. Значи сигурно доколку за некоја компанија имате слушано многу негативни коментари, ќе кажете тие што лажат и продаваат причи. Идејата е да го поставиме employee value proposition сосема спротивно од тоа, да се кажеме нашата приказна, нашата вистина и врз база на тоа да го привлекуваме талентот кој што сакаме ние да го добиеме. Следниот чекор е дефинирање на employee journey map. Значи ова е процесот низ кој што со employer брендингот би требало да се движат и потенцијалните вработени и постојани постачките цело време ова гутиње вработени во компанијата. Ова е на кратко и на многу симплифициран начин покажан процесот низ кој што треба да поминат тие. Значи едно е дел како е патот на самиот кандидат кој што решава јас сакам да работам во оваа компанија. Значи првиот чекор е јас го препознавам овој бренд, знам кои се тие, имам слушнато за нив, имам видено по социјални медиуми и комуникација, време да дознам нешто повеќе за нив. Вториот чекор е запознавање со брендот. Значи го имам прочитано сајтот, блог постовите на сајтот, ги имам проверено социјалните мрежи, имам разговарано со вработени од таму, имам видено некоја нивна кампања и решавам дека овој бренд мене ми се допаѓа. Правам малку подлабинско истражување кој е брендот, каков е, кои се условите за работа, кои се бенефитите кои се нудат и решавам значи ова е брендот за мене. И последниот чекор за оние потенцијални вработени е се пријавувам за интервју.
Сега, овие фази е многу важно да се издвојат, за да може да се ги издвоите комуникацијските пораки во целиот процес. Значи, во првиот процес каде што потенцијалниот вработен го препознава брендот, тоа значи дека ние требаат повеќе комуникацијски канали да му возможиме тој да може да се запознае со самиот бренд. Да дадеме информации за брендот, за условите за работа, за проектите на кои што се работи, сите оние основни информации за тоа да може да добие некаква представа кој е нашиот бренд. I like this brand, значи втората фаза е веќе фаза во која што треба малце поконкретни информации да дадеме околу тоа каква е нашата култура, како ние функционираме, какви се нашите вработени, за веќе да може да се премини на следниот чекор каде што потенцијалните вработени решаваат така е, ова е за мене, и каде што веќе многу подлабенски ќе се информираат за самиот бренд и за тоа што се нуди, за да ги доведеме до процесот на аплицирање. Сега ако решиме дека ово истиот човек кој што дознал нешто за нас, му се засвијало, се пријавил, се е задоволен и сме се погодили со условите за работење, решаваме да ќе работи кај нас, одиме на следната фаза од employer branding, каде што веќе зборуваме за постоечките вработени. Тука комуникацијата е малце поинаква, бидејќи не треба малце повеќе фокус на интерната комуникација да се даде. Значи, прво треба да се потрудиме тие да бидат задоволни што се таму и тоа се оние основни услови кои што се нудат. Вториот чекор е како да направиме поголем engagement, значи какви активности да се понудат надвор од стандардните работни обврски, што се можеме да им понудиме, за да можат они да се осеќаат дека фирмата се грижи за нив, дека фирмата сака нешто повеќе да направи за нив и да ги преминеме во следното ниво каде што тие се лојални кон нас, значи сакаат веќе да останат со нас на долг рок, им се допаѓаат условите, им се допаѓаат сите бенефити и дополнителни активности што се нудат и последната фаза е веќе самите што се толку задоволни да сакаат да препорачаат да се работи во таа компанија. Значи ова се грубо основните чекори кои што ги поминува еден потенцијален вработен и од кога ќе стане вработен во самата компанија, и ова се грубо фазите на кои што треба да се фокусирате во целосната комуникација на employer branding. Ако мораме онака грубо да ги поделиме од левата страна, значи првите 4 точки добиле задолженија на маркетинг и на PR тимот за малце поширока, поопшта комуникација, додека следните 4 точки би биле задолженија на HR и на PR тимот интерно, за тоа како да ги активираме, како да ги раздвижиме малце луѓето кои што работат внатре во компанијата. Секој од чекорите е подеднакво битен, без разлика дали во првата фаза ние се обраќаме на некоја поширока јавност, а во предпоследната фаза на баш лојалните долгорочни вработени, бидејќи секој од овие чекори може да произнесе разговори за нашата компанија, препораки, позитивни и негативни коментари, значи мораме да имаме во предвид цело време што се случува таму. Последниот чекор е комуницирањето, значи откако веќе ги имаме дефинирано која е нашата целна група, на кого се обраќаме и на кој начин се обраќаме и кои се фазите, односно чекорите во кои им се обраќаме, следната фаза е самата комуникација. Ќе ви покажам различни типови на примери како тоа може да се спроведе, чисто само како насоки кои се оние најбазични работи кои што може да ги направите за да започнете со employer branding. Една работа е запознавање со тимот, дали тоа ќе биде на социјалните медиуми да се објави видевце, да се објави фотографија, некое мало интро и само неколку зборови за вработените, или пак да се направат блог постови со информации за сите вработени, да се направат видеа кои што ќе се споделуваат на социјални медиуми. Идејата е преку самите луѓе кои што работат веќе во фирмата, потенцијалните вработени да добијат представа за тоа какви се луѓето што работат таму, кои се луѓето со кои што може утре да работат, какви се условите, колку се тие задоволни, и баш не директно од фирмата, туку од луѓето кои што се дел од неа да се дознае приказната на брендот. Друга работа е да се фокусирате на обврските на различни вработени. Значи, ако тука сакаме да покажеме колкава variety има, значи колку различни можности за работење има, или не знам, ако некои позиции се посебно предизвикувачки или интересни, може да се даде фокусот баш на представување на тие обврски, со тоа што имате во предвид дека морате комуникацијата малце down да ја направите, да не биде тоа премногу стручно и премногу само за таа затворена целна група, бидејќи овој тип на комуникација може да се користи и за препораки, некој да каже го видов во гласот дека бараат ваков и ваков човек, едноставно да ја препорача некој, така да немојте многу да навлагате во премногу стручни термини и детално објаснување. Организација на настани е еден од примерите кој што најчесто се користи кај нас.
Ќе ви покажам неколку примери понатаму, меѓутоа ова е многу ефикасно, особено ако правите нешто кое што поддржува дејноста во која што работите. Значи не мора да биде тоа настан кој што директно ќе зборува за вашата компанија и за вашите проекти, но може да биде од истата област, истата тематика и на тој начин да ги соберете луѓето кои што се интересираат на таа тема, да имате пристап до нив, да ги запознаете, да поразговарате и да оставите добар впечаток дека утре можеби или на долг рок тие ќе може да бидат ваши потенцијални вработени. Објавување прирачници или how-to блог постови е малку повеќе навлагање во стручноста на самата компанија, че ако сакаме да покажеме дека нашите вработени се со посебни знаења или понапредни, тогаш може да се прават различни прирачници кои што може да се користат во самата индустрија. Тука ние ќе се позиционираме како експерти, нашите вработени како лидери во самата област и на тој начин и малку повеќе тежина ќе дадат на самата наша компанија. Представување на еден работен ден е буквално како изгледа од сабајле до крај на работно време еден ден, чисто за да може да добијат представа вработените, потенцијалните вработени како би изгледало нивното работно време кога ќе станат дел од нашата компанија. Ова може да биде и представување на самиот работен простор, значи некој тура низ компанијата, запознавање со колегите. Идејата е да добијат досет како би изгледало нивното секојдневие доколку работат во таа и таа компанија. И представување на бенефитите кои што се нудат во канцеларијата или во компанијата. Тука не зборам само да свикнете дека имаме playroom и тоа е тоа, бидејќи некои работи веќе се премногу исфорсирани, премногу пати се повторували, нема да го добијат тој голем ефект. Туку чисто што е тоа што издвојува нашата компанија и што е тоа плюс што им се нуди на луѓето во нашата компанија кој што не може да го најдат на друго место. Значи ова се некои само најосновни насоки од кои што можете да го почнете вашиот дел со employer брендингот и вашата комуникација, за понатаму да видите што е тоа и што најмногу ќе функционира кај вашата целна публика и што е тоа за кое што вашата компанија може најмногу да зборува реално и да може да се шири таа приказна на некој многу подолг рок. Во однос на примери и како компаниите во светот ја прават комуникацијата, имаме екстреми од типот на The Internship, кој што е цел филм кој што е сниман за тоа како функционира Google. И тоа со познати ликови од типот на Овен Вилсон, Винс Вон, така да баш онака Холивуд продукција. Тука идејата не е директен рекрутмент, меѓутоа идејата е целата култура на Google да се прикаже. Значи приказната е за двајца малце постари селс луѓе кои што влегуваат во светот на Google, кај што све е онака скроз модерно, Space Shuttle се дешава наоколу, се е напредно, сите се многу чекори пред нив, меѓутоа се френдли, сакаат да им помогнат и баш без да имаат потреба директно да снимаат видео Google и да раскажуваат како они функционираат, дека имаат преубави простори, дека имаат милион бенефити вработените, се прави цел филм за таа тема и се раскажува таа приказна. Ова е екстремна ситуација која што треба многу пари да имаме на располагање, меѓутоа сакам да ви покажам до каде се све спремни да одат компаниите во светот ако сакаат да го развијат својот employer branding. Друг малце посмирен пример е Marriott, кој што има бенефити за вработените кои што работат таму. И можете да го видите, например, од левата страна постот кој што објавен на Instagram, каде што вика "While you were picking up your jaw off the floor, Marriott associates were booking their next vacation." Така да они добиваат попуст да одат на предобри локации со самото тоа што се дел од тимот на Marriott. Ова е еден голем бенефит кој што може ваков ланец на хотели да се го дозволи и со ова многу да ги мотивира луѓето кои што работат во таа индустрија. Има серија на вакви постови на нивните социјални мрежи, може да разгледате Marriott Careers да видите на кој начин функционираат тие и како комуницираат. Следен пример кој што спомнав дека кај нас многу често се прави, се настаните од областа. Се ова малце по екстремна ситуација каде што имаме тим кој што оди и прави an interesting day каде што прават најоткачени работи што ќе им текнат. Од типот на гледаме девојката од левата страна облечена во цел костим на папагал, затоа што им е откачено да прават интервју на тема која што пак е релевантна за компанијата, меѓутоа најкрејси што може да однесат. Или имаме луѓе што со оган прават игри. Тука идејата баш онака да се соберат луѓе од истата област, да ги прават најлудите работи кои што можат. У самата суштина основата е некој team building кој што е отворен за надворешната јавност, меѓутоа вака како interesting day кажува многу за самата компанија, бидејќи од старт вие гледате дека тие сте некој со креативен, со откачен дух, каде што не мора да одите стегнати со дело и со машина на работа, туку може да бидете колку сакате креативни и отворени.
Ви ги оставам линковите на секој да вие поставите да прочитате малце повеќе за нив, значи на Medium постот кој што е линкан тука може да знаете што све правело на ново Interesting Day. Ги спомнав настаните, бидејќи се најчесто правени кај нас и е супер пракса кој што сметам дека треба да продолжи уште повеќе се прави. Значи ова се наши IT компании кои што прават настани на некој начин во нивната област на работење, нивната тема на работење, меѓутоа се отворени, не се форсира премногу брендот, кој што гледате тука и на двата примери го нема изфорсирано брендот, односно компанијата која што го прави тоа, значи сепак го правиме со некоја добра цел, со цел да направиме некоја поголема едукација или некое добро дело во нашата средина, а повторно на некој начин може да претпоставите за кои брендови се збори и зашто тие го прават целиот овој настан. The Interview на Уено се креативна агенција која што во моментов мислам дека онако е врвот. Работат за Uber, за Airbnb, за уште еден куп огромни компании. Тие многу се прославија во маркетинг светов со овој сајт кој што е линкуван доле, interview.ueno.co. Направено е како 3D анимација, буквално како влегувате во канцелариите на Уено и како шетате и се запознавате со секој од работените во таа компанија. Нема да ви раскажувам премногу, отворете го, прочитате, видете како што имате опција сами да одговарате, сами да разговарате со нив, ќе видите колку ќе осетите културата на брендот и целата приказна и како тие комуницираат меѓу себе, колку се опуштани, колку се смеат, кои се работите на кои што се фокусираат, баш онака на едно сајтче се раскажуваат целата своја приказна и на крај ви даваат можност да си го аплодирате CV-то и да се аплицирате за работа кај нив. Исто уште еден многу убав пример на истата фирма Уено е Буено. Они имаат цела секција која што е посветена на правење на позитивни дела, односно на поддржување на луѓе кои што во моментот не можат да си остварат некоја своја убава идеја. Значи не е она класично черите каде што само на луѓето им се даваат пари, туку бараат интересни идеи, бараат луѓе кои што имаат некои позитивни приказни и инвестираат во нив, бидејќи се сметаат дека они се посрекни од останатите, бидејќи имале многу прилики за развој, за работење на убави и големи брендови, и ова е нивниот начин на giving back. Значи они се ги спонзорираат, ги развиваат тие приказни, раскажуваат понатаму за нивниот развој, за тоа колку биле тие успешни, како се развивале целите приказни, може да прочитате повеќе на сајтчето, исто е линкнато доле. И уште еден пример, мислам дека ова е последниот, е Go Places with Heineken. Ова е баш конкретно employer branding кампања, каде што Heineken го прикажуваат процесот како всушност може да се вработи во Heineken, кои се вредностите на брендот. Ќе ви го пуштам видеото, се надевам дека ќе може убаво да го видите. Чисто добиете представа како. More than 250 brands, more than 70 countries. You ask, will you mold me? We say, we will stretch you. You think you can be more. We say, you can be more. You ask, how much more? There is so much more in store. Learn a craft, learn a trade. There's a journey to be made. Choose a path or go off it. It's up to you. You thought, you asked, now we say, do. You think, do I have what it takes? We know you have what it takes. You ask, where will we go? We say, we don't know. You show us. Ова што го видите е само интро, значи, на целата кампања во која што се покануваат сите кои што се заинтересирани да бидат дел од тимот на Heineken, што и како да видат само дека Heineken бара луѓе и кои се работите кои што може да ги очекуваат таму. Следниот чекор после ова видео е кликање на сајтот доле што го имам линкано, goplaces.theheinekencompany.com, каде што буквално се влегувате со истиот овој човек од рекламава, се седнувате на интервју, ви поставува прашање, вие имате опција да одберете. Преку одговорите на овие прашања,
вие можете да видите кои се вредностите на Хайнекен, што Хайнекен очекува од своите вработени, како тие функционираат, за на крај да дојде момент повторно како уено да треба да го прикачите вашето CV и да се аплицирате за конкретна работа. Значи може да видите докаде се све спремни да одат компаниите за да развијат некоја employer branding кампања и да ги привлечат луѓето кои што тие сметаат дека се нивна потенцијална сила за вработување или потенцијални таленти. За крај само запамтете ги овие работи како најважни некои постулати кога развивате employer branding стратегијата за вашиот бренд. Направете план со заеднички инпути, тоа тука мислам и на HR, маркетинг, PR тимот, но и на самите вработени во компанијата, значи земете информации од сите и добите реална слика за вашиот бренд и добите реална слика за тоа кои се луѓето кои што сакате да ги таргетирате, кои што сакате да дојдете. Координирате се постојано, значи не е соодветно еден тип на комуникација да има на Facebook, друг на Instagram, трет на career сајтот на брендот. Идејата е дека тоа се треба да биде една усогласена приказна, бидејќи кога потенцијален вработен ќе дојде на сајтот, треба истите информации да може да ги најде на социјалните медиуми, треба истите информации да ги чуе од луѓето, за да се тоа му даде една јасна и убава слика за тоа која е вашата компанија, кои се бенефитите, кои се предносите кои ги нуди, да реши дека сака да биде дел од компанијата. Бидете искрени, значи пак ја нагласам колку и да се мали тие предности кои што вие ги имате, колку и да се ситници, фокусирате се за нив, промовирате ги нив, бидејќи тоа е тоа што вас ве издвојува од сите останати, тоа е тоа што вас се прави посебни и само така вашата приказна ќе има вистинска тежина и ќе може на некој начин и емотивно и реално да се поврзат луѓето со вашата компанија. И постојано проверувајте, следете и адаптирајте, значи гледате која комуникација функционира кај целната публика, гледате дали нешто има, дали некоја публика не можете да добиете, пробајте да го преработите EVP тоа ако сметате дека нешто не одговара или да ја преработите персоната, меѓутоа не оставајте само не склопивме, комуницираме, не функционира и тоа е тоа. Значи барем на комуникацијските канали кои што воглавно се користат како талент, сајтовите, социјалните мрежи, имате можност тоа да го следите, да го адаптирате цело време, така да не заборавајте постојано да правите рефреш и нормално have fun, забавувајте се. Значи ова е на некој начин прикажување на тоа како е вашето секојдневие, кои се луѓето со кои што работите, како функционирате и тоа треба да биде убаво и забавно и треба да се шири таа позитивна енергија која што се имат на работните места. Така да пренесете најубаво што можете да приказнете на вашиот бренд и верувам дека ќе си имате супер резултати. Тоа е тоа на кратко, сега имаме дел со Q&A, имаме готови прашања или пишете ни ги прашањата во коментари па да видиме. Окей. Пишете ги слободно прашањата, јас сега ќе го отстапам местото на Роланд, ќе имаме малце 2-3 секунди може да ме снима па онда се појави, ама лайвстрим, тоа е тоа. This is not me. It has a lag, so you can start. Okay. Right. Okay, guys. Good evening. Welcome to this webinar about internal branding. It's very much related to the previous talk about employer brand, but in my presentation, I'm making the case that the strongest brands in the world do a good job communicating their external brands, but they also do a good job in making sure that the internal organization, the employees, fulfill this promise to the customers. So I will talk about 3 things in the presentation. I will first discuss the concept of brand, how are they built. I will go to that briefly. Then I will go into some examples of companies who do a great job in internal branding, and I will end with a practical framework how you can, in your organization, apply this internal branding framework. So let's get started. A little bit about me. So my name is Roland. I'm from Holland. So I'm a Dutchman in Skopje, North Macedonia. I have experience in marketing for the past 15 years in big companies.
like L'Oreal, Ahold Delhaize, all in the Netherlands. I'm currently in Macedonia as a Swiss EP entrepreneur resident, helping startups scale up. At the moment, I'm very busy with a visual AI startup called Pixel AI from Stip here in Macedonia, and heading up the marketing department, which I love. And I also love, giving back to the ecosystem here. So that's why this webinar. This is my email address. This is my LinkedIn. If you want to, connect with me later, I'm completely happy to be in contact with you, or with LinkedIn, also fine. So let's talk brands. These are the world's most valuable brands in the world. When I look at it, I see a few things from a brand perspective. The first one is all these brands, they're all very, very strong in positioning. They have a clear, you know what to expect from them. So there's relevancy, there's distinctiveness, and there's authenticity in these brands. What also is very obvious is that the tech brands are obviously very dominant. From the top 5, 4 of them are all tech brands: Apple, Google, Amazon, and Microsoft. But Coca-Cola is also still in there. So there's also still, the big brands from the past years. They're still big brands. And what they do well, because I can still remember as a kid, I had Coca-Cola wallpaper in my room. There's an emotional connection with these brands and their customers, and that's what great brands do. They build strong bonds with their customers. So let's have a look at the world's strongest brand, Apple. This guy's clearly happy. He just got the iPhone 11, 12, I don't know, 13. He's very happy, and that's what you want. You want happy customers, and he's so happy he didn't even unpack his phone. He just got out the store, shouted out, "I got him," and the thing is, he might even have said, "You should get one too," and that's what you want. You want customers actually, promoting your brand and become real fans. But that's, for me, not the essence of this picture. The essence of this picture is that the people around him, they're all Apple employees, and as Apple calls them, geniuses. They are as happy as the guy with the new iPhone himself, maybe even more happy. And that's basically, as far as I'm concerned, the essence of internal branding is that your employees internally, they deliver on the promise you're making externally. Yeah. So your employees internally, they deliver on the promise you're making externally. Unfortunately, it's not always the case. And this is a company, United Airlines. And well, in their advertising, they advertise flyer friendly. There's a smiley in there, and they communicate fly the friendly skies, right? Well, if you look at the next picture, it's not so friendly. This is actually happened 2 years ago. The flight was overbooked. No one volunteered to get out, and just randomly picked a guy and dragged him out of the United Airlines flight. And well, this is definitely not, delivering on the promise you're making as flying the friendly sky. So that's the point I'm making here. As a brand, as an organization, you do communicate externally, but make sure your employees internally, follow up on that. So as I said, the agenda for today, briefly into how brands are built, then into internal branding, and then I want to end up with how to get started. But before I get started, I just want to have a quick check upon you guys. Like, what is your role in your company, and what kind of company are you in? Just for me to get a bit of a understanding. Can you share with me via the chat that what your role is and what company you are in, what type of company? In English, please. My Macedonian is not that good. Okay, digital marketing, page specialist. Yeah. Thank you. Olense. Any HR managers, communications, PR?
Tech company, CEO, IT company, okay. Talent acquisition, yeah. All right. So there's a marketing communications. There's a good mixed group, which is great, because internal branding is not a marketing exercise. It's actually a total organization exercise. It's cross-functional marketing, communications, HR, operations, everybody's involved. So HR intern, okay, super. Okay, Fala, we'll get into the presentation now, okay? So how brands are built. There are many ways of defining brands and building them, but I look at it very simply, and I think brands can be seen as humans. Brands have a brand core, and brands have an identity, right? So, like a human, a brand has a character, a personality, and beliefs. It has a view of the world, and it knows what it wants to achieve in life and how to achieve it. In corporate language, we call that vision, mission, your promise, or your value proposition. And I'm saying this because I know you talked about an employer value proposition, but that is the same as your promise, what you communicate to your customers, and your company values. Next, brands have a visual and verbal identity. This is about how brands look like, or what they should look like, and what and how to talk. This is about look and feel and tone of voice. And I'm not going to talk about too deeply into brand, but I find it important for you to get these concepts so we can get into internal branding. So the brand core, let's have a look at vision and mission. These two concepts are mixed up quite often, vision and mission, if you look at company websites, but the way I see it is that your vision is your ultimate long-term goal, what you would like to accomplish in the future, it's your why, and your mission is, what companies are doing in order to achieve that vision, it's your how. And this is directly from the website of SpaceX, from Elon Musk, and his vision is, as you can see, enabling people to live on other planets. That's what he wants to achieve in, 15, 20 years. He wants people to live on other planets. How he's going to do it, that's his vision, his mission, is to revolutionize space technology by designing, manufacturing, and launching advanced rockets and spacecraft. So, these concepts of vision and mission are very important because they energize the company and give a dot on the horizon. Then your promise, your value proposition. What is the value that customers are getting from you? And why should they buy you rather than your competitors? And what are the benefits they get from it? This is Evernote. It's a note-taking app that I use a lot. I love it a lot. And their promise is very simple. Your notes, organized and effortless. And that's what they're offering. And next is the company values, and that's actually the way they deliver that. And this is actually one of the most famous one of Google from a few years ago. Don't be evil. It's their the fundamental belief upon which the businesses and their behaviors are based. Well, they left this value a few years ago, and they changed it for these 10 you might know, the Google 10 things we know to be true, from focus on the user and all else will follow, number 1, until number 10. Great just isn't good enough. So they have 10 values, those values steer their behavior. Okay, so that was the brand core very quickly, and what's important to understand is your identity follows from this core. So your brand core kind of sets the tone, sets the expectation, and you instantly feel when a brand promises something and the identity doesn't match it, you instantly feel it. And I'm going to show you some examples of brands who do it really well, who have a look and feel and tone of voice that fit their brands. So this is Headspace, which is a meditation app. And obviously, if you want to meditate, you want to rest and chill out. And their whole visual identity matches that perfectly, I think, with the toned down colors. And look at it, the next brand, Sonos, which is an audio system for at home. It's very sonic, it's very energizing, and this visual identity obviously fits Sonos better than it would fit Headspace, right? Looking at tone of voice, one of the most famous examples is MailChimp. MailChimp is a marketing platform. It started off as an email platform for small businesses, and the founders found that because they're, servicing small businesses, they felt more creativity to become
more funny and quirky, and that's what they're doing really well from that perspective. Yeah. So I talked about core, I talked about the brand identity, and I was figuring there are a lot of HR managers in the audience, so you might be thinking, well, that's all marketing stuff, right? Why should I care, and what am I supposed to do with that as an HR manager? Well, as I said, this is where internal branding comes into play. This is where HR managers work together with marketing, work together with communications, work together with operations and all the departments in the company. So internal branding is really using the brand as a compass, and I'm saying it again, it is what the brand externally communicates, and you make sure that internally you fulfill this promise. Yeah? So a little bit of context. If you look at businesses, organizations are just not structured around the consistent delivery of this brand promise. So we see that 80% of people believe that the customer experience is better to build a brand than communications, yes, but only 53% claims that internal, external brand alignment is in their workplace. So 50% understands that, okay, the brand is important and we should act upon it. But even only 37% believes that all employees understand how they can deliver the brand promise to the customers. And a whopping 17% of companies enable all employees to suggest ways to improve the customer experience. So there's a lot to gain in terms of, building internal branding. So this is Raya, from the CMO from MasterCard. I love this quote. He says, every employee is a brand ambassador for your company. Yeah, and you should inspire them as much as you want to inspire your external, in this case, customers. So really, your employee is a brand ambassador for your company. Showed this before, the Apple case, connecting employees to the brand is fulfilling the promise, is a strong brand, is business success. Employees become ambassadors who turn customers into fans. Let's have a look at some examples in the market. And they're very diverse, but I think they give a good example of how internal branding can work. So this is Nike. This is the European headquarters in Hilversum in Holland. And Nike has the mission of inspiring and with innovation and inspiring athletes. And they're saying, if you have a body, you're an athlete. So anyone who has a body can sport, right? So that's what you expect from a company like Nike. So the people on the right top, they're doing some, some gymnastics during work. You can even play basketball, and there's some inspiration of very cool Air Jordan sneakers, and there are mission statements all over the place. So this is what you expect from a company like Nike to show the brand internally. But what if you don't have a headquarters? This is Hotjar, which is a remote company in software, and what they do really well, they really build their culture, and I'm going to show you how. So they also define their values, obsess over users, be bold, move fast, work with respect, build trust and transparency, and learn by doing. And once or twice every year, they get together with the whole team who work remotely in the world, and they really want to live those values. So on the left side, you see they decided after they launched these values to do a company values Jeopardy. So it's a quiz to really get people to, aware of the values. And on the right bottom side, you see that they even have a $500 bonus for people who make a video that includes something they're doing on their weekend break that ties into one of these values. So building values is not about communicating, but it's also really trying for people to understand them in a more engaging way. As they say, at the end of the day, a remote culture is something that continues to thrive at Hotjar, and we believe that your culture is your brand. Your culture is your brand. Okay. This is The Body Shop, a company known for their animal testing policies, anti-animal testing policies, and what they do, they started a petition against animal testing, and they encourage their employees to really go out there and get more signatures, and this is a team that actually hands these signatures at the UN headquarters in New York. So on a more serious note, internal branding can also work this way. This is a company in Holland.
It's called Van Moof. They have electrical bikes. And this is about the onboarding process, which I found a LinkedIn post the other day. This is tech lead at Van Moof, and you have to know that Van Moof promises you something that's ease of mind guarantee. So, you know, electrical bikes are quite expensive. They get stolen sometimes, but Van Moof promises you, if they get stolen, you get your bike back within a month. We're going to, because there's a chip in the bike, and if not, you get a new one. So they founded this team of bike hunters who really hunt for the bikes anywhere in the world. So anyone who comes new at the team at Van Moof goes on a bike hunt and to recover some of these stolen bikes. I found that very inspiring, and this is also really living the brand values. And this is almost a famous one I like a lot. You know, applying for a job at IKEA. This is the interview, make a chair, take a seat. So, we talked about how brands are built, we talked about internal branding, but I bet that you would like to know, you know, how do you get started with this whole internal branding part? Well, this is a 4-phase framework, and I have to say, there's a phase 0 before it, and that's, you know, setting your brand. So I would assume that in your companies you already have a vision, you already have company values, and you already have your value proposition. This is about how do you make sure this gets internalized? How do you activate it internally? Yeah? I'm just looking at the chat if there are any questions so far. No? Okay. So this is a 4-step framework how to activate the brand internally. First step is explain the brand. Make sure that employees are aware of your brand promise and the values and the direction of your company. So the brand should be known. We saw in the earlier slide in the research that there's still a lot of work to be done as the brand. I mean, marketers know, you know, the values, but do the, I don't know, people in finance know it? Everybody should know the brand and the values. So that's one, explain the brand. Second is signify the brand. So make sure that employees translate the brand's principles in their own behavior so that the brand has meaning for them, that they see why that brand can add value to their lives and that they might want to change behavior. The third one is experience the brand. It's making sure that, you know, your employees behave on brand and they get the tools to do it. So they live the brand. And the last one is anchor the brand. So that's really in the work procedures, in the structures and the HR instruments, keep them in line with the brand strategy. So it's part of the system. And again, not only a marketing project, but it's part of the whole system. So what I want to do now is I have one case that I find quite amazing. It's a Dutch case again. And they really went to all these steps and made sure that the brand internally is lived by every customer, every employee. So the company is called Tony Chocolonely. Tony Chocolonely is a chocolate manufacturer, and they're crazy about chocolate and serious about people. And the reason why I find this a great example is because this chocolate was founded less than 10 years ago, and they saw something in the supply chain being wrong. It was not transparent, and we're not talking about not fair trade, but there in the supply chain of chocolate there's also child slavery. And that's what they wanted to, you know, make people aware of. So this is their bar. This is the weirdest bar, I guess, you would ever have seen in the world, because it's not handy to break. But this is a way of saying that the world of chocolate is unequally divided. And so the chocolate bar itself is also unequally divided. So what is their vision? Well, they have one vision that is 100% slave-free is the norm in chocolate. They have a mission, that's that they together will make chocolate 100% slave-free, and they have company values. People within Tony Chocolonely are outspoken, they're willful, they're entrepreneurial, and they make you smile. And these 4 values, they steer the whole behavior in the company. This is them. This is the team, and I have to say it's a great team. In Holland, they're actually the market leader in chocolate, bigger than Nestle, bigger than Mars even, and it was a startup 10 years ago, so they really got a lot of traction in the market. But also internally, they're really doing great because they
are nominated, and they won a few times the Great Place to Work, so that the employees value their internal culture a lot. So I want to show you a film. It's 3-4 minutes long. This really shows how Tony's Chocolonely does their internal branding and builds their culture. Yeah. Are you hearing me? Can I? Are you hearing me? Can you hear me? Yes. Okay. Oh, video net. Okay. Just there's subtitles. I cannot hear the video, so I will talk over it. This is the team, and they have a Monday stand-up meeting, and they also have a friendship booklet. It's typical for Tony's. You give it to a colleague, and you write in that booklet what you think of the colleague. And again, it's all about their culture, and it's all about their culture values. Tony's friendship booklet. Entrepreneurial is one of their core values. One team, one mission. Together make 100% slave-free the norm in chocolates. Again, the mission. They share a lot with each other, what's happening. They celebrate. 3 Tonys. You call it Tony when you're working at Tony's Chocolonely. And someone can nominate one, and a colleague who's doing well gets extra appreciation, as you can see. Omdat het kan is Dutch, it means because I can. Again, core values. There's a scholarship for at the last quarter, and it gives you money to do something which is not related to work. That's how they want to stimulate their employees. Someone took piano lessons, for instance. It's also very funny, every 6 months they do a desk shuffle, so they really reshuffle the whole office, because they feel that everybody needs to know each other, so that's why they reshuffle every 6 months. So it's very mission driven as a company. They do sports, run a relay race, and instead of a relay bar, obviously they pass on the chocolate bar, as you can see in a minute. They do it for product launches.
Okay, sorry about the sound, but yeah, if you Google Tony Chocolonely, then this film will pop up. It's a great film about how to develop an internal company culture. So what I now will do is I will go to these 4 steps, and I will show you how Tony Chocolonely does it. So the first one is explaining the brand, and it's really about getting people aware of the brand promise, the values, and the direction of the company, so that the brand is known. As we've seen in the film, that every new employee gets a Tony's, what they call Tony's Happy Box. It's a box obviously with a lot of chocolate, but there's also homework in. There's books to read, there's the values to learn, and every employee gets this to really be aware of those values. Obviously, and that's what's relatively easy. The values are displayed on the wall, as you can see on the right side. So that's how Tony's does it. And again, in the film you see a lot more examples. Second is signifying the brand, so that the brand's principles, employees can relate to that, so the brand has meaning. So what I found a very interesting example, and again, this is not very costly, but they have this booklet where people can write in for other employees. It's about giving feedback, but it's also about how these people are behaving according to these values or not. So really, creating an atmosphere of constant feedback. We've also seen employees getting rewarded. So that's for people who run the extra mile for the core value entrepreneur, for instance. And on the right bottom, it is silly games they're playing, like Twister, but not with the Twister rounds we've seen, but with the Tony's a chocolate bar kind of shapes. So that's signifying the brand. The third one is really experiencing the brand, so that employees really behave on brand, as we say. They're living the brand. So what Tony's does every month, they do Tony's Talks. They invite, it's open Friday, they invite people to come over, and any employee who wants to share a story is sharing a story. And these are really popular evenings. More than 100 people show up, and there the employees are not employees sharing a story. They're really ambassadors of the brand, infecting other people with let's say the Tony's virus, as you can see on the left. But we almost forgot that Tony's is a chocolate brand, so people really also get to do production. So on the right side you see a team making their own chocolate, which is also very important to be still connected to the product. And the last part, and that's really important, again, anchoring the brand, not to just to make sure that's not a one-off thing, but it just stays in the company. And here, so you have to adjust your work procedures, your structures, and your HR instruments in line with the brand strategy, so it's part of the system. On the left side, you see, in Dutch it's called the strippenkaart, which is actually what we know from a card from when you go into a bus. But this is a strippenkaart to have a sandwich with. So every employee within Tony's gets this card, and you're obliged to have a sandwich with someone you actually don't know within the company. So there are 7 steps to take. So in this year, you have to have a sandwich with someone else, someone you don't know. So I think it's also a small idea, but it has a big impact on the company culture. Yeah. And on the right side, they have a questionnaire and remuneration system about the happiness of the company. So Tony's is very, very on the ball as it comes to the happiness of their employees. So they have a survey twice a year, and they ask what's going great and where there's room for improvement. So obviously they have big scores, good scores, but they're really committed to their mission, and they want to have an open and transparent culture. So everybody gives their feedback, not because they have to, but because they want, and they want to improve the company's culture. So to round it off, this is the CEO, Henk-Jan Beltman, on his LinkedIn profile, as you can see. But he's not calling himself the CEO, he's the CCO, the Chief Chocolate Officer. And that also shows to me how serious they are about people and and about chocolate. And this is the part of the team, for instance, like Ruben a lot, the chip in sales. No, he's in sales, but he has the chip in sales name. And Annabelle, Choco Chanel, I also loved a lot. So again, it's really building a culture, almost a family of Tony's people,
And again, they're doing not only great internally, but also externally. They're the market leader in the Netherlands, and they're expanding rapidly to the UK, to the US, and maybe hopefully also in the Balkan region anytime soon. Key takeaways. Few things I want to leave you with. A brand is a promise, and a good brand is a promise kept. So deliver on your promise consistently. A strong brand is built externally and internally, and a strong brand builds a good business. And every employee can be a brand ambassador and turn customers into fans. Third, internal branding is all about aligning your team with the company's external brand, so make sure that this external promise is internally executed. We've seen in the 4 steps that first you have to define your compass, your vision, your values, and then internalize the brand with explaining, signifying, experiencing, and anchoring the brand. And include this feedback loop, this continuous feedback loop. And last but not least, your culture is your brand, so invest in it. Thank you. Any questions? I'm looking at the chat. No questions? Okay. Well, thank you again. I'm going to end with a little message that Leica is organizing the biggest online tech conference in Macedonia next week, so make sure to register down below. Okay? Ciao.